Продолжува акцијата за собирање помош за поплавените подрачја во Србија и Босна и Херцеговина. Во Црвениот крст во Тетово хуманитарната акција е во тек и ќе трае до 31 мај. Очекуваат од компаниите и хуманите граѓани своите донации да ги доставуваат во собирниот пункт во магацинот на Црвениот крст Тетово на патот од касарната кон магацинот на Макпетрол, и тоа секој ден од 10 до 15 часот. Паричните средства можат да се уплаќаат на жиросметката Фонд за солидарност, отворена во Комерцијална банка. Во акцијата се вклучи и Општинската боречка организација. На своите членови, на граѓаните, претпријатијата им препорачуваат донациите да ги доставуваат во согласност со Црвениот крст на Тетово на нивното собирно место. Во моментов, во настраданите подрачја во Србија и Босна и Херцеговина недостасува храна, средства за хигиена, бебешка храна, вода за пиење. Во неделата, тетовци самоиницијативно собраа и до Црвениот крст на Македонија доставија поголеми количини храна, облека, вода, ќебиња, кои веќе се упатени во настраданите реони.